Денеска е петок, 3 април, третиот работен ден од четвртиот месец во 2015 година, последниот работен ден од оваа недела. Вие ги следите вестите на телевизија Света со нас. Станете, почнуваме по рекламите. Останете со нас. Франкофонијата поја од еден заеднички јазик, францускиот, покривајќи ги универзалните вредности како што се почита кон различноста и правата на народите. Меѓународната организација на франкофонијата е основана во 2005 година врз темелите на Агенцијата за културна и техничка соработка, создадена во 1970 година, која во 1998 година прераснала во меѓувладина Агенција за франкофонија. Во меѓународната организација на франкофонијата членуваат 75 држави и влади, од кои 56 членки и 19 наблюдувачи. Македонија има статус на полноправна членка од самитот во Букурешт во 2006 година. И во Македонија се организираат повеќе активности кои го празнуваат францускиот јазик и франкофонската култура и разновидност. Учениците од Основното општенско училиште Гоце Делчев од Свети Николе, кои го изучуваат францускиот јазик, подготвија едночасовна програма на француски јазик и на тој начин ја одбележаа франкофонската култура и разновидност. Казни за операторите кои нема да имаат мобилен интернет од најмалку 2 мегабити во секунда на територијата на цела држава, како и санкции за проблеми со мрежата. Во процедура измена на правилникот за квалитетна мрежа со кои се заоструваат барањата на Агенцијата за електронски комуникации кои треба да ги исполнат операторите. Според директорот на Агенцијата за електронски комуникации Роберт Ордановски, веќе одржан состанок со одговорните од трите мобилни оператори каде што биле презентирани барањата. Тоа што корисниците на мобилен интернет го имаат како искуство е дека може да ги искористат услугите на мобилен интернет во градовите, но не може да ги користат надвор од градовите. Затоа со новиот правилник операторите на сите главни патишта, магистрални и регионални, ќе мора да имаат мобилен интернет од најмалку трета генерација на мобилен интернет. Директорот на Агенцијата за електронски комуникации потенцираше дека постојано има поплаки за квалитетот на мрежата,
а и самиот се соочува со такви проблеми. Тој додаде дека екипите на агенцијата постојано решаваат приговори и на крајот на денот санкциите се единствено нешто кое ќе можат да го направат за операторите посериозно да си ја сватат работата. Собранието на Република Македонија повторно ќе биде отворено за посета на граѓаните секој последен петок во месецот. Собраниската преслужба соопшти дека посетителите ќе имаат можност да го посетат свечениот дел на собранието и да добијат одговор на нивните прашања. Поради изведување градежни работи на зградата на собранието, посетите на граѓаните беа времено прекинати. Сега повторно се отвара можност граѓаните да ја разгледаат внатрешноста на зградата како значено историско обележие на македонската државност, се вели во соопштението. Заинтересираните граѓани потребно е да се пријават најдоцна 5 работни дена пред посетата. Македонскиот народен театар денеска свечено ќе одбележи 70 години од основањето и од првата изговорена реплика на македонски јазик на 3 април 1945 година. Јубилејот денеска попладне ќе биде одбележан со перформанси и отварање изложба на експонати од музеот на МНТ, а во вечерниот термин ќе биде изведена представата Вечната куќа, во која ансамблот на МНТ во 2013 година ја продолжи својата историја во нов објект. Македонскиот народен театар го одбележува роденденот на 3 април, датум на кој во 1945 година драмскиот ансамбл ја одиграл првата представа Платон Кречет од светскиот драматург Александар Корнејчук во режија на Димитар Кјостаров. Од утре и во наредните 2,5 месеца одбележувањето ќе продолжи со повеќе активности. Останете со нас во продолжение, следува спортот. Ова се настаните од спортот. Крај на сезоната за Дамчевски, македонскиот ракометен плейоф стартува од автокоманда. Ѓоковиќ преку Ферер до полуфиналето. За повремениот македонски репрезентативец Александар Дамчевски дефинитивно е завршена актуелната сезона откако е подложен на хирурзка интервенција на коленото, по која ќе мора да паузира во следните 3 месеци. Дефанзивецот на холандска Бреда во својот роден град во Страсбур, Франција, ќе го води рехабилитацискиот период во прв момент пред враќањето на терените кое според информациите на холандските медиуми се очекува на почетокот на јули. Со надпреварот меѓу Металург и Радовиш во автокоманда, денеска со почеток во 19 часот, официјално почнува разигрувањето за титулата во македонската ракометна суперлига. Според сегашниот однос на силите, Вардар е абсолютен фаворит за освојување на шампионската титула и не допирли во оваа конкуренција. Покрај Вардар и Металург, кои се приклучуваат директно во плейофот, настапуваат и првите 4 екипи од регуларниот дел на сезоната – Зомимак, Прилеп, Радовиш и Тинекс Пролет. Најдобриот светски тенисер Новак Гоковик се пласираше во полуфиналето на Мастерсот во Мајами со победата на Давид Ферер од 7:5. Гоковик одигра квалитетен меч против расположениот противник, завршувајќи ја задачата за 1 час и 52 минути. Во борбата за титулата, српскиот тенисер ќе се сретне со домашниот представник Джон Иснер, кој во 2 сета го разби јапонецот Кеј Нишикори. За крај погледнете какво време следува за викендот.
Денес имаме променливо облачно и релативно студено време со услови за локален краткотраен дожд, а на планините на некои повисоки места краткотраен снег. Ке дува умерен повремено засилен ветер, особено дожд по Вардарието, каде во крајниот југоисточен дел на моменти ке достигнува брзина од 80 км на час. Максималната температура ќе биде во интервал од 6 до 13 степени. В недела и во понеделник ќе бидеме под влијание на влажен бран од Медитеранот и ќе преовладува облачно време со повремени врнежи од дожд, а на планините снег, а на некои повисоки места од дожд и од снег. Особено обилни врнежи се очекуваат во западните и јужните делови од земјата, каде на повеќе места ќе наврнат над 30 литри на метар квадратен. Врнежите ќе продолжат и во понеделник. Од втората половина на наредната недела се очекува стабилизирање и затоплување на времето. Овде завршуваме. Јас ви благодарам за вниманието. Имајте пријатен викенд. Пријатно.